Верувате ли во коронавирус? Верувам. Как се заштитувате вие од коронавирус? А од нарачија дупла заран. Има круг 60 метра и не може да те фане заразен да замине поради тебе. Тоа е, да, докажано. Не од мене. Така сам чул од доктори, од професори, така. Господине, вие кој е лекот против, како се Исто сме и ние. Дупла ракија на сабајле и 1 литро преку ден. Така, така. Како? Така дека се Формулата е добра, испитана е, препорачувате ли ја на некој друг тоа да го прави? Да. На сите кажувам. Рачиичка сабајле една четворка. На сите. И жени и деца не. Возрасни, да. Од 18 години, уште една година надоле, ама нагоре, да. Добро. А моментално дека ви е тоа што го покажи го да видиме, леко го покажи. Чекај да видам. Дигни, дигни нагоре, однесе. А, добро, добро. Значи тоа е лекот за коронавирус и за сите болести. Да, да. Де да видиме кај се конзумира. Така е, така е. Така е. Идеме помалку. Помалку не, помногу е, ле? Не, не, тоа е заради короната. Од короната се штитиме. А колку често го практикувате вие тој лек? А секојдневно, од кога зафана вирус. А претходно не, или? Не, ама не толку. Аха. Така е. Знаеш, Зголемена ви е дозата, са, ле? Са дозата ни е по половин кило на човек. До литро. Да. Јас и он са половин кило, после половин кило, па ако дојдат уште тие тројца, четворица, до 3 кила, и секој има по половин кило. Тоа си е дневна доза. И не попуштаме од тоа. А многу ли свет го прават тука во Берово тоа? Кожа. Има и жени, има и стари баби. Степенажата битна ли е на тој лек? Е, од едно место зимаме колку е степенажата, добро ни рачијата, глава не боли и така. 50-ка? 50-ка си. Иначе такова послаба, ја, искапечила балон да влезе. И слаба, така појачка се одржава, не може да варкаш така. Добро, благодариме. Хвала. Поздрав, поздрав, ќе се видиме. Хвала и на вас. Убав ден, сончев. Хвала.